Почитувани, СДС и Венко Филипче самите си ја лепат етикетата проевропска опција, додека најдобри другари им се Онишченко, Борче Марковски и Миодраг Давидовиќ Дака, проруски бизнисмени. СДС и Филипче се претставуваат како проевропска партија, а нивните лаги и манипулации постојано се демантирани од европски институции и европратеници. Ако навистина се проевропски, зошто Европа постојано ги демантира? Последен пример е лагата за изјавата на европратеникот и известувач за Македонија, господинот Томас Вајц. СДС ја спинуваа неговата изјава, а тој веднаш ги демантираше и јасно посочи дека Македонија има голем напредок во реформската агенда. Исто беше и со хистеријата што ја ширеа за ИПАРД средствата. И таа манипулација беше демантирана преку известување од Европската комисија. Додека Филипче говори за национални интереси, неговиот сопартиец и член на извршниот одбор Рубин Земон јавно изјави дека Гоце Делчев е небитен и дека е мит. Тоа е директно омаловажување на еден од темелите на македонската државност. И откако ќе излажат, никому ништо, нема извинување, напротив, продолжуваат да ја повторуваат истата лага, мислејќи дека само така таа ќе стане вистина. СДС со Венко Филипче е истиот оној СДС со Зоран Заев. Ви благодарам.